Поради сомнение дека извршил обљуба врз малолетнички со злоупотреба на положбата на 46-годишниот прилепчанец РП, Основниот суд во Прилеп, а по барање на јавното обвинителство, му одреди мерка 30-дневен притвор. Според обвинителството, осомничениот како тренер по џудо, од април до ноември 2020 година, во Прилеп и на други места, заради задоволување на полови страсти, со злоупотреба на својата положба, извршил полови дејствија врз деца кои што наполниле 14 години, ученички кои што му биле доверени заради тренирање и воспитување. Како што велат извори од истрагата, дел од овие дејствија се случувале пред и по тренинзите, но и еднаш на службено патување кога гостувале на натпревари надвор од Прилеп. Според соопштението на МВР, случајот го пријавил еден родител на 15-годишна малолетничка. Инаку, дознаваме дека пријава против тренерот досега поднесле три ученички кои што тренирале кај него. Бранителот на осомничениот, Жаре Стевановски, истакна дека истрагата била во тек. Станувало збор за доста тешко кривично дело. Според Стевановски, останувало нејасно зошто и јавното обвинителство и МВР одбиле полиграфско тестирање на осомничениот. Сѐ уште истрагата е во тек. Не би сакал да изнесувам други детали, освен оние дека во текот на истрагата и во полициска постапка и пред јавниот обвинител беше инсистирано на полиграфско тестирање врз осомничениот и не би додавал ништо повеќе ради тоа што сериозно задира во личните права на секој човек, па така и на осомничениот. Осомничениот мерката притвор во траење од 30 дена ја издржува во КПУ Битола.